gledači, dobrodojde v teba makedonska takojina. Danes će pokažem uštedna salata. To je salatata od crn patličan ili eggplant, kako je vika tuka, i od mladi tikvičinja, koji ima v mnogu različni boji. Ja danes odbrav zelena i žolta boja. Ovo je najobičniji od crn patličan koji se upotrebova v sušnost najveke. A ovoj se vika grafiti je donesen od Holandija. Vakva slična boja ima isto i italijanskite crni patliđani. Ima razni vidovi patliđani, nekoji sadrže poveke voda vo sebe, nekoji pomalku i zato različno se pečat. Deneska jaske gi isečam ovije crni patliđani. Prvo na ovoj najgolemijot kja izvadam kožata, zato što ova koža je malku pod debela i ne se peči mnogo dobro i ponekogaš gorči. A na drugijov što je vo violetova boja, nema da ja vadam kožata, zato što je mnogo slaba ta koža i slatka za jadenje. Isto tako nema da gi lupam ni tu tikvičinjata, samo ki gi isečam, zato što v sušnost site vitamini nazrzavatite se na ojat vo kožata i treba da se vnimava da ne se odstranuva kožata mnogo pati. Krstavicata ima mnogo golem vitamin, ako ja sečime so se koža, da ne ja lupime. Ovoj mi je gotov patliđan, ovoj samo ki gi odstranam baka krajovite, a isto tako i na tikvičinjata ki gi odstranam krajištata, se razbira se izmijeno dobro. I svega, ki si gisečam patliđanite vaka na ne mnogo debeli varčinja, stredna golemina, to je moži 1,5-2 cm ili polovine inč, ne poveke. I ki gisečam vaka, ovija mladite tikvičinja gisečam vaka malku na koso, deka se mnogo slabi za da bidat parčinjata po golemi, vaka kjošot kje go presečeme malko na dijagonala i potoa vaka gi sečeme da bi da tako golemi. I svega, kako što gledate, eve, imame svekakvi ubavi boji tuka, žolta, zelena, violetova i tako natamo. Otkako gi sekov mesite na parčinja, svega v ova tavčevo, kako što gledate, kje го намачкам малку со масло, колку да не се залепат, не многу масло, со сема малку вака да се намачка целото тавче. И сега само за да ви покажам, ќе ставам по еден ред од сите зарзавати тука што ги имам исечено. Ова е црниот патличан. Ова е исто така една врста црн патличан. Ова е жолтото тиквиче. Тиквичињата се исто така многу ниски во калории, не дебелат, и се многу здрави за јадење, имаат витамин С и бета-каротин. А исто така и зелените тиквичиња. И нешто што сакав да спомнам за црниот патлиџан, тоа е многу добар за срцето и како превентива за рак. Значи, најтешките болести ни шо се ги превентира црниот патлиџан, што значи дека е многу здрав за јадење. И како што гледате, сега имам тука 4 врсти од истата фамилија зарзават, ке ги ставам под бројлот. Во шпоретот го имам запалено само горната топлина, ке ги ставам под бројлот и ке чекам да се зацрвенат убаво, потоа ке ги завртам еднаш, да се зацрвенат и од другата страна и готови се. Откако ќе го сториме тоа, јас тука имам веќе испечено црниот патлиџан, овој другиот патлиџан што е со виолетова боја, жолтото тиквиче и зеленото тиквиче, и ќе ви покажам како ќе го направам сосот да ги намачкам и да ги сервирам и да ја направиме убавата студена салата за лето од црн патлиџан и млади тиквичиња. Сега ќе ги провериме да видиме до каде дојдоа. Како што гледате,
овие се скоро испечени, ки ги завртам еднаш, најголемите црни фатлиџани, и овие се готови. Тиквичињата сакаат уште малку, ама ке ги ставаме, ке ги вадиме, ова е пипава работа, зима време да се направи све, ама многу е вкусна и е вредно. Сега ке ги вратам пак назад, да се допечат тиквичињата, ке вртам, ке враќам и така натаму, се додека не ги направам да изгледаат вака. Еве, овдека е црниот патлиџан, ова е другиот црн патлиџан и тука се тиквичињата, зелените и жолтите, направени. Сега ќе ви кажам како ќе го направам сосот. Во ова може да се толчи лукот на рака и тоа зема доста време. За побрзо, бидејќи ни треба повеќе лук за 4 врсти зарзава тука, во ова машинчево мало, тука имам и сецка на околу 8 лукчиња. Ги ставам вака тука. Ги ставивме лукчињата во машинчево и сега вака. Не треба многу. Треба да сме внимателни колку ги мериме, за да не ни се направат како каша, нели? И сега тука не се баш измелени многу, ама сакам да додавам други работи, затоа не ги домелив убаво. И сега на сите овие зарзавати ми треба околу 3 лажичиња сол, затоа што упиваат сол, и едно лажиче, половина, и уше малку, скоро едно, спрема вкусот. И ќе ставиме околу четвртина чаша или повеќе масло, и се става повеќе киселина, околу половина чаша киселина. И бидејќи не сакам да употребувам многу масло во овој зарзават, а ми треба повеќе сос за да ги измачкам сите, ќе додадам и малку водичка, за да му ја вратиме водата што ја изгубија патлиџаните во печењето, за да бидат меки, се разбира. И ова се ја само ако знам како да го направам, ќе биде добро. Вака сега ќе биде добро. И готово е. Значи, за да се направи сосот, за да се измачка црниот патлиџан и тиквичињата, ни треба масло, киселина, сол, црн пипер и бело лукче. И тие се нашите омилени мироди, што ги употребуваме скоро во секоја салата. Сега ова ќе го турам во едно чинивче, за да можам да ви покажам како ќе ги мачкам црните патлиџани. Ќе земеме тука една чинија за сервирање и ќе наредиме еден ред црни патлиџани вака, убаво. Зашто ако се полее све над нив и да почнеме да мешаме, ќе се истурат. Сакаме да изгледаат убаво и парче по парче, кој ќе зема човек да се сервира, да знае што шо зема и шо ќе јади. Еве вака, првиот ред, вака ќе го наредам. И се разбира дното на целата чинија. Ќе ја наредам со црн патлиџан, кој е испечен под бројлот на шпоретот. Ете така. И сега, оваа смеса што ја направивме, ќе земиме едно четче вака. Видите што убаво и многу убаво мириши од лукот, и вака. Ќе си го намачкаме секое парче од црниот патлиџан. Еве, последното парче го измачкавме. И сега, без магдонос ништо не станува. Ќе исецкаме свеж магдонос. Треба да исецкам доста ситно. Тиквичињата, ситно исецкан свеж магдонос. Сега ќе повторуваме се додека ги завршиме овие црните патлиџани во овој
во оваа чинија, а во друга чинија на истиот начин ќе ги направам и младите тиквичиња. Еве вака, пак ќе си го наредиме редот со црни патлиџани, цел ред вака, и пак ќе ги измачкам со смесата што ја направивме од црното лукче, масло, киселина, сол и црна пипер. Драги гледачи, како што ја направивме чинијата со црн патлиџан, на истиот начин ја направив и оваа чинија со младите тиквичиња. Значи, се наредува еден ред, се премачкува со сосот и се додава магдонос. И сега ќе прашаме Кети да ни каже што мисли за овие две салати кои се направени од црни патлиџани и од млади тиквичиња. Еве, Кети, сега можеш да си земиш и да пробаш да ми кажеш како ти се бендисува оваа салата. Ова е многу традиционална и многу омилена македонска салата од убавите зелени зарзавати од патлиџаните и црните и младите тиквичиња. Многу се убави. Ајде пробај и од црниот патлиџан да видиш како ти се бендисува. Дали треба повеќе масло? Што мислиш, треба повеќе масло? Не. Перфектни. Драги... Ово е вистина најубавата летна салата. Да. Драги гледачи, пријатна вечера и довидување до следниот пат.